Мигрантите кои не успеале да се качат во возот во Гевгелија, организирани во мали групи со автобус или такси, пристигнуваа на пограничниот премин Табановци. Тие се жалат дека чекале неколку денови на грчко-македонската гранична зона, каде што македонската полиција до неодамна не им даваше да поминат. Мигрантите кои денеска пристигнаа велат дека немале поголеми проблеми и дека на самиот влез во земјава биле поделени во помали групи и испраќани во десетици автобуси и такси возила, додека една поголема група од околу 500 луѓе попладнево со воз ќе пристигне во Табановце. Дел од нив кои пристигнаа со такси од Гевгелија велат дека платиле и по 200 евра за превоз до Табановце. To here by taxi and we pay like 200 euro for taxi. Неколку мигранти кои синоќа биле раздвоени од роднините и ги чекаат да пристигнат со следниот воз, велат дека пред неколку дена полицијата грубо се однесувала со нив. And waiting, they not stamp at our paper. They said us, "Wait, wait, wait, go back, go back." There is, we take chance, we come here. I suffer more and more from here. You must believe me. At the boundary, that the dealing with us not good. The police and the soldiers. I don't know why. Граѓанските активисти раскажуваат дека синоќа минале тешка вечер, справувајќи се со голема група на мигранти од околу 4000 луѓе кои пристигнале доцна во ноќта. Ситуацијата ноќта овде беше критична, имаше 4000 гладни луѓе кои што доаѓаа, значи, со многу тенка облека, бараа кебиња, бараа храна, бараа млеко за децата, имаше многу инвалиди, имаше многу мали бебиња, беше ладно. Граѓанските активисти дадоа максимум да помогнат во целиот случај. Денеска на Табановце мигрантите без проблем ја минуваа граничната линија и влегоа во Србија.